Почитувани сограѓани, почитувани земјоделци. Министерот за земјоделие пристигна од своето патување во Дубаи, подновен со нови патики, и вчера на својот Facebook профил се пофали дека им пуштил субвенции на тутунарите. Добро е тоа што субвенциите за тутун се исплатени, но лошо е што Николовски, Заев и Пендаровски чекаа на 4 дена од денот на изборите да ги исплатат субвенциите за тутун. По кој знае кој пат, овие тројца луѓе ги понижуваат земјоделците, ги понижуваат тутунарите, мислејќи дека со исплата на субвенции ќе ги купат гласовите на тутунарите. Со пари кои државата мора да ги исплати, затоа што по закон им следуваат на тутунарите, пари кои се заработени со пот. И Николовски, и Заев, и Пендаровски треба да знаат дека прилепчаните најдобро од сите знаат со каква мака се спечалени парите од одгледувањето на тутун. Најлошо е кога власта си го потценува својот народ, кога власта го потценува и понижува земјоделецот. Но тутунарите, земјоделците, прилепчаните ќе се изборат за правда, правда ќе има, а тоа ќе го разберат тројцата погоре споменати од СДС, уште во недела кога прилепчани ќе го дадат својот глас за број 2 на гласачко ливче за Гордана Силјановска Давкова за правда во Македонија. Ви благодарам.